Ручиштето за случајот Пуч во кој е обвинет и лидерот на ССМ Зоран Заев, денеска повторно беше одложено поради тоа што две од поротничките немале безбедносни сертификати. На одложувањето реагираше специјалната јавна обвинителка Катица Јанева, која обвини судиката Љубинка Башевска за злоупотреба на службената должност бидејќи неоправдано година и половина се одложува ручиштето. Јанева обвини за манипулација и неколку пати ја праша судиката како не е срам, бидејќи како што рече, не може да се игра со животот на обвинитите. Башевска судењето го одложи на неопределено време. Заев по судењето рече дека уште еднаш се покажало оти судот е на колена. Добро, јавноста беше сведок со вашето присуство и можевте сами да видите дека ова е клекнато на колена, комплетно уништено судство. Денеска председателот на судскиот совет и судскиот совет нема, покажа пред јавноста дека немаат намера да водат правен процес, туку водат политички процес. Суштината на одлагањето се состои во неколку моментуми. Тоа е целокупна една стратегија на бандитската власт, која што има намера да го држи во живот процесот, кој што е врзан со најсуштествената тема во Македонија, е тоа кој го правел, како го правел прислушувањето во Македонија. Зошто сега се повлекува судија поротник и зошто сега се барат нови суди, па се купува време да обезбедат безбедносни сертификати? Зошто судијата не повлече веднаш поротници судии кои што имат безбедносни сертификати? Зошто и денеска не е повикан единствениот сведок Никола Груевски да дојде на ова судско рочиште? Ова денеска, пред целата јавност, со вашето присуство, потврдува само едно. Ова македонско судство мора да биде променето. Македонското правосудство и правен систем воопшто не постојат. И тоа, за наша среќа, ќе трае уште 40 дена. На 11 декември ова завршува. Овој срам за Македонија конечно завршува.